додека се чека најголемата опозициска партија да се изјасни за техничката влада, јавноста шпекулира со позициите што треба да ги добие опозицијата, но и за можни рокади на функциите на коалиционите партнери во власта. Но премиерот денеска потсети дека со техничката влада нема импровизации. Техничката влада е дефинирана согласно закон и точно се знае кој предлага министри во таа техничка влада, што значи дека се знае од парламентарното мнозинство кои се министрите и од најголемата опозициска партија кои министерства се предлагаат да бидат предводени од нивни предлози. Законот за влада предвидува 100 дена пред избори најголемата опозициска партија да ги добие министерските функции во МВР и во Труд и Социјала. Тие ќе имаат дополнителни заменици министри од најголемата партија на власт. Притоа, новиот министер може да изврши најмногу 15 разрешувања или распоредувања на пониско или повисоко место на носители на раководна позиција во министерството. Може да смени и до 10% од хоризонталните распоредувања на вработените. Опозицијата добива и заменици министри во Министерството за финансии, Министерството за земјоделство и Министерството за информатичко општество. Нивниот мандат трае до денот на објавувањето на конечните резултати од ДИК. Од ВМРО ДПМН е допрва ке носат одлуки за техничката влада. Остануваме на ставот дека во наредниот период ке заседаваат телата и органите на партијата и благовремено ќе извести македонската јавност. А во СДСМ синоќа ја почна постапката за кандидирање на председател на државата. Еден од можните кандидати не открива дали ќе влезе во изборната трка. Тоа не се теми отворени, ниту пак теми за јавност, за тука, туку тоа се партиски работи за кои што кога ќе дојде моментот ќе го кажам свастав. И актуелниот председател денови изјави дека засега не размислува за ова прашање и ќе се изјасни понатаму.